Возачките дозволи без северна се со важност вечерва до полноќ. Вријат социјалните мрежи по ваквата одлука. Граѓаните револтирани велат дека истата е нелогична, отикако што стои на делот постовите. Казните ќе се плаќаат со банкноти на кои пишува Република Македонија. Граѓаните пак кои се затекнати во странство по 12 февруари, а се со стари патни исправи, ќе може да се вратат во државата со патен лист. Личните карти пак без северна ќе важат и понатаму за внатрешна употреба, а останатите држави сами ќе носат одлука дали може на нивна територија да се влезе со лична карта со старото име. Во меѓувреме председателот на државата Стево Пендаровски истакна дека неприфатливо е македонските граѓани кои се веќе изложени на собствен трошок да менуваат документи да бидат ставени во состојба на паника и страв, дали ќе бидат казнувани при нивното учество во самиот сообраќај. Тој побара од парламентарните политички партии веднаш да донесат измени на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата и соодветните норми во други закони, што ја регулираат оваа област, за да им се овозможи на граѓаните да им важат возачките дозволи и возачките книжки на сите возачи кои учествуваат во сообраќајот на територијата на државата. Никој не смее да биде казнет поради непроменета возачка дозвола и возачка книжка без вина на граѓаните и кои не се истечени во поглед на нивниот рок на важност, сметано од издавањето, особено не за учество во сообраќајот во рамки на територија на нашата држава. Ги повикувам надлежните институции, навремено и точно да ги информираат граѓаните за сите чекори, кои се преземаат да се надмине оваа неприфатлива ситуација, нагласува Пендаровски. Договорот од Преспа беше подпишан на 17. јули 2018 година, а уставните измени за промена на името во Северна Македонија во собранието беа изгласани на 11. јануари 2019 година. По излегувањето на измените во Службен весник, во февруари 2019 година почнаа да тичат 5-годишните рокови согласно договорот.